користел дейтинг апс? Познаваш некој што користи? Каков е исходот, што мислиш за тоа? Крш. Катастрофа. Ужасно. Буквално ексклузивно кои ме досадно ги користат. Бедно, брат, не знам. Кого и да прашаш, нели, друг, па и дури машко, не мора да е девојче, сите, јас, апликации за запознавање, никогаш. Да, тешко е да се признае. Не. Нели, луѓе што можеби ги познавате, викаш ги познавам, фала, не треба. Во пракса јас сум далеку више од таа сцена на наоѓање партнери, а и ти, а ти? Културно. Има нешто што не сме на дејт. Кој лаже повеќе, мажите или жените? Ние не се шминкаме, не лажеме да Ама има фотошоп, фотошоп. Е, добро, не. Дека апликацијата што ја користав, Bumble, уствари е жената прва да пише. А кој е похрабар за апликациите, мажи или жени? Каде мислите дека денеска се запознаваат младите парови? На кои Не, бе, па ти, кај се запознаваат? Тие не може да се најдат, веќе се запознаат, ево. Ја мислам преку социјални мрежи највеќе, да. На социјални мрежи. Денес доволно е да се направи свајп десно и алгоритмот ќе каже: на 2 километри е од тебе, сака кучиња и гледа Star Wars. Дали новите технологии им создаваат малку повеќе анксиозност? Замисли, е да направам аналогија, дека бараш нешто и дека тоа нешто, некој ти кажува: „Еј, има подобро нешто, еј, има подобро нешто, еј.“ И нема крај на тоа. И, да. ЕВН, енергија, живот, иднина.